По повод Денот на згрижувачките семејства, Министерството за труд и социјална политика, Црвениот крст на град Скопје и Меѓуопштинскиот центар за социјални работи на град Скопје организираа креативни работилници и забава пред споменикот на Мајка Тереза. По повод Денот на млекот, Битолска млекарница донираше 110 пакети витаминско млеко на Домот за деца без родители 11 октомври во Скопје. Освен во Домот за деца без родители, млекарницата свои производи донираше и во СОС детското село, како и во Домот за новороденчиња во Битола. Во знак на благодарност, децата од Домот 11 октомври нацртаа дел од производите кои Битолската млекарница ги произведува. Подаруваме витаминско млеко, нашиот најнов производ. Тука ја имаме поддршката од Здружението на педијатри. Нашите вработени ова млеко го развија со цел за правилен раст и развој и здрав развој на нашите деца, кои што се во фокусот на општествено одговорните активности на Битолска млекара.